Роден сум и пораснав во центар, во населбата Капешниц. Тука се школував и растев, а сега и живеам со моето прекрасно семејство. Слободно можам да кажам дека ја познавам секоја педа од нашата општина, секоја уличка и секоја мала. Многу од вас се мои соседи, пријатели кои ме прашуваат зошто се кандидирам за градоначалник. Се кандидирам затоа што сум човек кој сака да помага и да решава проблеми. Ме прави неизмерно среќен секогаш кога придонесувам за мојата заедница или за било кој што има потреба од поддршка или помош. Како градоначалник на центар, ќе можам тоа да го правам за сите мои сограѓани, тоа е огромна чест и задоволство за мене. Се кандидирам затоа што точно знам кои се проблемите на општината и имам решение за нив. Силно верувам дека искуството во менеджирање на проекти во приватниот и државниот сектор можам да го преточам во успешна работа како градоначалник. На центар му треба ефикасна комунална служба за која имам готов план. Повеќе и за гарантирани паркинг места, како и хумана урбанизација во интерес на граѓаните и само на граѓаните. За сите прашања имам одговори и решенија кои со ваша поддршка може да ги реализирам. За крај се кандидирам затоа што силно верувам во локалната власт која работи со граѓаните и за граѓаните. Ветувам отворена врата за секој и слух за сите ваши барања и проблеми. Сакам заедно да го водиме центар напред и да обезбедиме квалитетен живот за нашите деца и за идните генерации.